Добро вечер, добре дојдовте во највозбудливата игра на среќа, Лото 7. Вечерва повторно се надеваме на вредни лото и џокер добивки. Нашата седумка изнесува над 59 милиони 200 илјади денари, односно над 960 илјади евра, а нашата џокер премија во овој период изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па уште на самиот почеток ќе ви посакам среќа, почитувани наши лото пријатели, пред и официјално да ги извлечеме среќните лото и џокер броеви, да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што се со мене во нашето среќно студио. Добро вечер, добре дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Дали е се подготвено, дали можеме да започнеме, Билјана? Благодарам, Маријана. Се е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 94-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на лото и на џокер. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното 94-то коло е 4 милиони 737 илјади 120 денари. Има одиграно 157 904 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 368 илјади 560 денари и фондот за седумка над 59 милиони 150 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Играме за феноменална седумка, вредна над 690, над 960 илјади евра. Првиот број е бројот 27, заокружете го бројот 27. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 3. Заокружете го бројот 3. 27 и 3 сега за сега. Продолжуваме со извлекувањето на третиот вечерашен број. Следниот број е бројот 22. Го извлековме бројот 22. Во исчекување сме на четвртиот вечерашен број. Заокружете го бројот 5. Го извлековме бројот 5. Овој број ни донесе 127 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка. На ред е следниот број, да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број во однос на добивките, а петиот број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. Овој број ни донесе добивки со четири погодоци над 500, а 18 петки сега за сега. Следниот извлечен број сигурно ќе направи некоја промена во однос на досегашните добивки, а шестиот број е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Овој број ни донесе со четири погодоци над 1200 добивки, 72 петки и една шеска. Само на едно место се чека еден број за седумка. Дали е ова бројот кој што го чекавме? 25. Седмиот број е бројот 25. Се зголемија добивките со шест погодоци, три шески, многу петки и многу четворки, седумка вечерва нема. Но останува да чекаме во некоја следна прилика. Ова се среќните броеви: 27, 3, 22, 5, 33, 10 и бројот 25. Добитната комбинација гласи вака: 3, 5, 10, 22, 25, 27 и 33. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва седумка нема, како што кажавме пред малку, но со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 166 926 денари. Со пет погодоци имаме 186 добивки со вредност од 1795 денари и со четири погодоци имаме 2331 добивка со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 59 милиони 700 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шески, многу петки и многу четворки. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега имам одлични вести од најсреќниот сајт на Државна лотарија, тоа е megawin.mk. Имате супер недела. Секој ден специјално за вас има различна понуда, затоа што ова е недела на Black Friday. Затоа кликнете веднаш на megawin.mk и видете каква возбудлива понуда ве очекува токму денес. Добивките кај нас не се само еден ден, туку секој ден. Кликнете веднаш megawin.mk. А сега, драги мои, сакам да ве потсетам на квизот Седмо небо на Државна лотарија, каде што секој учесник си понесе убави спомени, но и одлични награди. Ајде во продолжение да се потсетиме токму на квизот Седмо небо. Возбуда, знаење, забава, другарување и многу среќа донесе квизот Седмо небо на Државна лотарија. Во текот на 16 епизоди, гледачите имаа можност да ја следат оваа уникатна игра на знаење и среќа, во која натпреварувачи од Скопје, Велес, Куманово, Битола, Тетово, Прилеп, Берово, Кичево, Виница, Гевгелија, Гостивар и Крива Паланка се искачуваа по скалилата до седмото небо. Со прашања инспирирани од историјата и игрите на среќа на Државна лотарија, секоја епизода донесе нови предизвици, но и многу насмевки и забавни моменти. Дејан Лилиќ во улогата на водител и Виктор Петров Викса како помагач на натпреварувачите, гледачите ги воведоа во светот на занимливости за Државна лотарија. Секој натпреварувач понесе вредна награда, но и незаборавно искуство, затоа што во седмо небо секој чекор е победа. Со четири финалиња и бројни радосни мигови, уште еднаш потврдивме дека среќата навистина е насекаде. Така, среќата е насекаде со Државна лотарија. А ние продолжуваме со нашата втора игра, Џокер. Подгответе се за Џокерот, доколку сте се вклучиле во оваа игра. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 541 140 денари. Фондот на добивки е 270 570 денари и фондот за Џокер премија е 1 милион денари. И можеме да започнеме со извлекувањето. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, тоа добро го знаете. И веќе ја имаме среќната Џокер комбинација. За почеток, запишете го бројот 9. Потоа запишете 0. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата 903897. 903897. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај, можеме да го погледнеме. Извештајот вели што дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 11 910 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1374 денари. Со два погодока имаме 307 добивки со вредност од 116 денари и со еден погодок имаме 3064 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за Џокер премија во износ од 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. На самиот крај уште едно потсетување на вечерашните извлечени броеви од Лото 7 и од Џокерот. Доколку нешто пропуштивте, можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5, а вие не заборавајте да ги уплатите своите седум среќни броеви и со самото тоа да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Довидување.